почитувани представници од Националната организација Словот Македонија, почитувани медиуми, почитувани присутни, географската положба, климатските и почвените услови се основа за нашите традиционални земјоделски производи. Секоја земја која што се грижи за своето културно наследство треба да се грижи и за зачувување и заштита на своите традиционални производи. Традиционалното производство на храна не само што влие врз регионалната култура и зачувување на биодиверзитетот, туку и придонесува за социјалната и економската стабилност. Македонија е богата со разновидни традиционални земјоделски производи и храна, препознатливи по својот вкус не само на домашниот, туку и на светските пазари. Поддршката на локалното производство во голема мера може да влие врз одржлив економски развој на руралните подрачја, што крајно ќе влие врз подобрување на условите за живот во истите. Затоа, како држава, необходно е да воспоставиме систем на заштита на традиционалното производство и поддршка на локалните производители. Ваков систем на поддршка веќе имат воспоставено голем број на земји членки на Европската унија. Законски решенија има и кај нас, но земјаки предвид дека за сега има само еден регистриран производ со ознака за квалитет, сепак немаме позитивни резултати во овој дел. Во Македонија се уште нема листа, ниту листа на традиционални производи со детален опис и со историска поврзаност со регионите, постои само национална листа на автохтони земјоделски растенија и раси на добиток. Тука се инвентирани вкупно 410 автохтони растителни сорти од различни видови и 5 автохтони раси на добиток. Македонскиот ајвар, лютеница, тетовски граф, македонската турчија, галичкото сирење и кашкавал, ова се само мал дел од долгата листа на нашите традиционални производи, чие што производство треба да го потикнеме, но и да го заштитиме. Денеска со Националната организација Slow Food Македонија подпишуваме меморандум за соработка во делот на зачувањето на агробиодиверзитетот, унапредувањето на производството на храна од мал обем и зачување на автентични и органски производи. А сето ова е во функција на руралниот развој и развојот на гастрономијата и туризмот. Меморандумот не обврзува нас, како ресорно министерство и Slow Food, заеднички да работиме на заштитата на локалните семиња, заштита на традиционални производи и примена на ознаки за квалитет, јакнење на свеста за органското производство, маркетингот и промоцијата на македонската традиционална храна, имплементацијата на европските регулативи и се друго што е поврзано со традиционалното производство. Соработката ќе реализираме преку изработка на заеднички проекти, измени и дополнување на закони, подзаконски акти, програми, правилници, организирање на јавни дебати, посети, студиски и други настани. Паралелно, Министерството има сет политики за промоција на македонските земјоделски производи. Во новата програма за рурален развој, донесена пред само неколку дена, дупло се зголеми поддршката за промоција на македонските земјоделски производи дома во странство. Минатата година износот на оваа мерка од програмата преку техничката поддршка беше 30 милиони денари, во програмата за рурален развој се лоцирани 60 милиони денари за оваа година. Со овие средства ќе поддржиме учество на голем број на домашни, но и на 25 меѓународни, односно странски манифестации. Дополнително преку мерката поддршка за маркетинг и промоција на земјоделските производи нудиме поддршка за уведување на заштитени ознаки за традиционални производи, отварање на органски продавници во 2019-та, амбалажа поддршка за исто така преку оваа техничка поддршка на амбалажата за преработени земјоделски производи, изработка на маркетинг платформа во 2019-та и многу други активности кои што се дел од новата програма за рурален развој. На овој начин им помагаме на нашите земјоделци, агробизнесмените, на компаниите да ги афирмираат своите производи и да придонесеме во унапредувањето на нивната положба на домашниот и на странските пази. Наша цел е да потикнеме зголемено производство и економски развој, истовремено и да ги истакнеме културните традиционални земјоделски производи кои што потекнуваат од нашите региони во Македонија. Ви благодарам на вниманието, особено ми е драго што денеска го склучуваме овој меморандум веднаш по носењето на нашата програма за рурален развој и по дефинирањето на соодветните мерки и верувам дека Slow Food Македонија или во овој случај Slow Food Небитово Македонија, така што ќе биде наш силен партнер, особено во реализацијата на овие мерки за
заштита на традиционалните производи и за ова учество на сите овие меѓународни организации и настани, особено заради тоа што 2019 година во овој дел предвидовме сериозна финансиска поддршка и верувам дека истата ќе биде реализирана во функција на целите кои што и овој меморандум ги носи. Така да мислам дека во право време ги одржавме нашите првични средби пред неколку недели и дека 2019 година, меѓу другото, ќе биде година на заштита на традиционалните македонски производи. Благодарам на соработката до сега и се надам на многу успешна во следниот период.